Форд исправи една неправда. После 5 години пауза повторно ја воведе Shelby GT500 изведбата на Мустанг. Фановите на моделот со право му беа лути, но омекнаа кога слушнаа за неговиот 5,2-литарски алуминиумски V8 мотор со преку 700 коњски сили. Официјалната бројка не е објавена, а шпекулациите се движат од 700 до 755 коњи, во чие производство помагаат масивниот Рутцов компресор и водено-ладениот интеркулер. Но, колку и да се, ќе бидат доволни за ветеното забрзување до 60 милји на час за околу 3,5 секунди. Моторот кој рачно ќе се склопува е комбиниран со седумстепена трансмисија со двојна спојка, но неофицијално се споменува и мануелен менувач. Агресивните аеродинамични додатоци и дизајнерски елементи кои потсетуваат на оригиналниот Shelby GT500 од пред половина век го разликуваат од стандардниот Мустанг. Додадени се и нови 20-инчни тркала со тркачки пневматици, адаптибилно ослонување и Брембо сопирачки со црвени клешти и дискови од 420 милиметри напред и 370 назад. За комплетирање на задоволството ќе се погрижат дотерани ентериери со рекаро седишта, лаунч контрол системот и спортски звук. Во опремата ќе се најдат и дигитална инструмент табла, пристап на интернет, Bang Olufsen аудио систем со 12 звучника, задна камера и уште пар битни електронски асистенти. Продажбата ќе му започне наесен, но првиот примерок веќе е продаден за дури 1,1 милион долари. Негов купувач е претседателот и директор на аукциската куќа Берет Џексон, која ја организираше продажбата.